Сакам да им се заблагодарам на ЗНМ, бидејќи поднесуваме сега тужба до Страсбур. Значи, Врховен ја потврди пресудата, иако тоа е незабележано у македонскава историја, таква пресуда да биде потврдено, а и во Страсбур. Како и да е, ЗНМ ги покрива сите трошоци за тужбата. Во Страсбур, адвокатските трошоци ќе ги плати ЗНМ за оваа тужба што ќе ја поднесеме пред Страсбур. И сакам да им се заблагодарам, членови сме ние цела редакција на ЗНМ. Да им се заблагодариме, да ги поздравиме. Голема работа е. Таа е голема работа, да. Пред се примерот кој што го поставува, значи дека ќе застанат позади секој еден новинар. Овој треба да се поздрави. А, инаку и тоа еве да ти кажам. Ја обжаливме неодговарањето на владата, бидејќи, нели, пуштивме барање информација од јавен карактер за тоа колку пари владата има потрошено за патувањето во Њу Йорк на Мицкоски, кога отидоа 40 души у делегација. Таа жалба ја добивме на второстепена комисија. Владата сега има рок повторно да ни ги достави тие информации, ако не ни ги достави, ќе идеме на суд, ќе ги тужиме на суд, ќе ја тужиме владата затоа што не ни доставува информации од јавен карактер.